Здравствуйте, это новый Дэвиденский кет. Играем мало хедбал офлайн. Не. Ну, да. Значит, денес как играме онлайн хедбал офлайн, право обришам играва, оти сега снимав едно видео и нема да го ставам на YouTube, извинете. Оти сум ботува играм. Ајде онлайн хедбал, да започнеме. Да ја играме ова фантастична игра. Ако не ме слушнавте, уште еднаш ќе повторам. Да, играме ова фантастична игра. Оти малку багна. Не е еден спин ми се наполнил. Не ми се наполнил, туку ми се... Ма, ајде, ајде, зашто кочи? Ајде, 6000 се, ау! Четрнаесет илјади. Како? Па споро беше ка 14000. Значи, извинете, оти играв у такмица со вложување пари. Еве, значи, играв у такмица со вложување. Вложив е волку пари што е кај Црнова. Вложи волку пари кај тука, што е? Значи, вкупно и он вложи волку пари, ја вложам 250.000. 250.000, да? Вложувам ја и он вложи, противникот вложи 250.000. И играме у такмица и јас изгубив. И затоа ми ги нема парите. Извинете, многу извинете, значи ќе ги постигнам пак париве. Ја пари. Фри. А. Не. Играме офлайн, не сезон. Офлайн? Значи, вој сериал многу ми е убав. Значи, вој сериал ќе го започнам до тука, ќе го завршиме вој сериал до 32-а епизода. Што е фантастично. Ајде, 8-а епизода од офлайн. Да започнеме. Значи, во моите мочи. Да започнеме. Бам! Не! Значи, извините, многу сум ослабен од играва. Не ослабен, не мислете на слабење за сало. 3-1, значи, ликов ке ме тепа. То, ајде, 3-2. Многу не кем да викам лик. Ликов ке ме тепа, боже, вој лик. Со вакво играм. Без гледање му дава в гол! Јас сум цар, ама под наводници. Хајде. Без гледање... Гледам у камерава и само... Вакаш, ја шутнам топка и отиде у... У... Голиња. Бам. Дигни му атака. 5-4. Хајде, ќе отепам. Бам. То, се тради, то, се тради, то. Ка? Извинете. Бум! Абе, каков Суарес ке ми... Игра. А, вој ке не ста... Гледа ме, стаса и ме тепа! Не ми се верува! Мочи, мора мочи. Значи, мора мочи, мора мочи. А, се тражи тато, се тражи тато, се тражи... Гол! Тоа! Ја мислев дека нема да му давам гол со која он е замрзнат. Тоа ќе биде фейл. Суарес носи капче од... Вако, Франција. Таков. Пехар Франција. Бам! Динг! Како? Како е одбрани во Нојер? Не. Ама готово го тепам, 7 минут. Дај сега малку вака да поиграм. На гол. Ама ако ми даја жол... Каков жол, бе? Тепаме. Значи... Тоа ќе да играм уште една такмица. Појма не јам ни ја.
igram u šenu, u takmicovi. Da ćemo da završam serijalov, da igram neko drugo igrao, ti mnogo u serijali imam počnuto i sakam da završam barem jedan, za da počnem drug, nov. To se traži. I vi blagodaram za 7 subscriberi. Sada video 7 subscriberi. Za jedan subscriber koji ke mi subscribenete sam sreken. Bot. Se zagrejav u igrava. Znači, odva čekam sabota. Znači, go popravam introto, ja i bratučet mi ili novo prajme. И најважната работа го смалуваме или зголемуваме форматот. Што не ми даваше да го ставам во видеа. Оу, ама му го давав. Меси. И ако се запрашувате како за кој тим навивам, навивам за барселонците. Не викам дека се цареви. Оти тие што навиваат за друг тим ќе ви се лутат. И така. И за Реал. Реал е јак тим. Значи, 11 титули. Да. Како пречка? Данк. Данк. То се тражи, то се тражи, то се тражи. Јеј! Значи, субскрајбувајте се, оти сакам да го снимам, сменам името и имате и нов, и ново интро, оти некем во градомиен. Сакам, ќе ми биде каналот Никола Гейминг Хаде. Нема Перовски во името, нема да има Перовски во името. На 10 субскрајбери изгледа, ќе се го сменам името. Лайк! Тепам! Значи, а може да се откажа, вој, значи, одиме на 10. На 11 левел, то. Значи, за ово видео беше тоа... Како се... А, ја помислев, кај ми е воа за одјавување. И за ово беше... Ова видео беше... Видео беше тоа. Лайк, шер, субскрајб. И ќе се видиме во наредно видео. Чао, бај!